Они го отворија. Всушност ја стартува агендата на меѓународниот проба да видат, проба, ја мислам дека тоа беше, да, проба да видат како ќе биде, како ќе се фатим семето. Сите тие што ги набраја. Исландски дипломати овдека кои функционираат низ Македонија, исландци кои доаѓаат да не убедуваат, кажуваат па добро, тоа не е некој голем проблем, па добро, тоа ќе се да, пари. Да, тале рече сите знаеме дека сте во право, сте, ама вие добро, сепак бирите, направите да, да. Да. И не е тоа да. Ништо, вие сте мала државички и така натаму, меѓутоа денеска економисти излезе повторно со една анализа и со колумна. Дига тирашна таа тема. И кажува дека претходниот текст на тоа име бил најчитан текст да. Во историја на весникот The Economist. Па кој неќе да си прави тираш? Значи најчитана, не е ни за Тибет, не е ни за не знам што там Бурунди, Руанда, не е за кулите близначки, не е за туку е не е за атентатот на не знам Кенеди, туку за ова. Си пратираш? Што значи дека ова прашање не е баш така? Прашањето е прашање на човештвото. Јас мислам, ја мислам дека многу луѓе не сваќаат што значи да принудиш еден народ да си го смени името. Они уште не лажат. И мислам дека уште има луѓе кои сакаат таа финта да ја продаваат. Дека смената на името не значила смена на идентитет. Како прво, ако не им е јасно, идентитетот, односно името е символ. Така? Символ. Символот по кој јас се идентификувам е Македонија. Ако на символот му ставиш додавка пред името Македонија, кој опишува, да речеме, дали е горна, дали е долна, дали е северна, дали е јужна, тоа го менува, или, да речеме, етничка му достаиш, Славо Македонија, или, не знам таму, еве, Исламска Македонија, нешто да стае, му менуваш. Символот го менуваш. Символот е суштина. И тој после се одразува. Не може да не, постои то... име, а народот да се да остане. Ама, Бранко Целиковски имаше едно свој символ без суштина. Ама добро, тоа он затоа што не знае што е символ. Ама не знае ни, ни суштина што е. Не, не, ама символот е суштина. Со символот, со еден знак овај кажуваш, опишуваш, да речеме нешто. Сонце. Што е, знам, сонцето. Месец. Вода, да. Јазикот е збир од символи. Символите, знаеш што е вечер, па можеш описно да кажеш што означува збирот. Ден, но ноќ, да, не постои символ без суштина, не е символ. Мислам тоа да не зборувам за логиката. За логиката на искаса, да. Е, Боже, златен, што сум се изнаслушала овие години, тоа е чудо. Значи, да конкретизираме. Грците многу им е јасно. Кога викаат само име, ама за севкупна употреба, значи, одма знаеш, име за надвор, име за дома, придавка од тоа се изведува, ново име на народ се изведува, комплетно го видо, значи, менуваш пол, бре, човече. Дури и тоа во светот, знаеш како е решено, можеш да смениш индивидуално свој пол. Но во твоите документи останува како си се родил. Не можеш да го смениш. Тоа е исто и со овие топонимите промена. Фактот, да речеме, јас знам дека сум пишувала за тоа, во Босна, кога припадна еден дел од Босна на како се вика, Република Српска, Фоча, ти и јас се сеќаваме, да. Кај беш, го прекрстија во Србиње. И веднаш се појави проблем. Не е проблем како ќе го викаш сега местото. Проблемот е што правиш со документите на оние што се родиле пред да биде прекрстено во Србиње. Тие се родиле во Фоча. Не може државата да им ги фалсификува документите и да рече се родија во Србиње, во Република Српска. Фактот дека тие биле родени во Фоча останува ти што и да сакаш. Само дополнителни проблеми правиш. Фактот дека сум го кажувала тоа, да не се повтараме, Анте Поповски пишувал на македонски јазик својата поезија и меѓувреме умрал, никому не го делегирал правото, ни син му, ни внук му, сега да викаат, мојот дедо пишуваше на северно македонски јазик.
А ти си го отворил, ти треба сега да си ја фалсификуваш својата историја, односно минато. Феноменален процес за извонредно глупи луѓе кои одработуваат туѓи агенди без да промислуваат. Јас свеста ли се тие луѓе како ќе ги пише историјата под 10 години? Ма баш ги заболенив како ќе ги пишува историјата. Тие немаат свес од денес за утре. Не гледате вие дека секој ден слушам ја директивата од Брисел. Тој што слепачки ги прифаќа, мене не ме интересира ја дали сакам крајно да влезам. Што мислиш како ќе изгледа решението? Ти има две-три изјави, може да се види како од онај тип што избегна, односно не се качи, веројатно знаеш што ќе се случи во авионот на Борис Трајковски при атентатирањето на председателот. Значи, Стево Пендаровски изјави дека да, ама 70-15, 80-15, 80-15. Не, не. Целиот народ, односно доминантно, не спомна он проценти. Да имаат они 70-15, ке работат и на мала. Виде, бидејќи го знаеме тоа. Не, ни се закануваат, вака вика. Неговата изјава беше чудесна. Знаеме дека народот не сака да го смени. Го знаеме ставот на народот, не дава да се смени името. Според тоа, американците ќе не остаат неколку години да се давиме у проблеми економски изолирани ваму таму, додека самите не отидеме да им чукнеме на врата, да ги замолиме, еве, сменете ни го името. Значи, измеѓу таа изјава во која на народот му се кажа, му се закан, му упатувате закана, ќе не бараш ти, од дома ми стига заканата, ќе бараш ти, еве, не можеме да ти менјаме, ама ќе побараш сам да години, се смени по 4 години. Значи, кажува дека он е спремен още сега да го смени името, ама еве, демократија демократија и не дава. Ова и неке на сила. Второ, помошник ли шо е тоа секретар за југоисточна Европа од Америка, вчера или денеска даде изјава дека ќе мора да се најде решение, тоа мора, говори дека Америка е решена на мускули да си го истера, така да речеме, глобалниот кејф во Македонија, и баш ке сакам да видам со кои средства, освен овие стандардниве, со закани, со албанци и така натаму, со дестабилизација. Што мислиш, што ќе се деси до крај на година? Што предвидуваш? Оти твоите предвидувања се испоставуваат вистините. Не сум ванѓа, јас... Не си, ама предвидувањата ти излегуваат, за разлика гледам... од сите овие други кои сакаат да бидат ванги, па не им излагани. Мене ми е само едно, значи, енигма, затоа што не гледам кај актуелната политичка елита во Македонија, не гледам желба да ја расшири играта и да искористи поволности од промените на меѓународната сцена. Имено, една работа не смееме да заборавиме. Сега заврши самитот на БРИК, тоа ќе зборуваме и во третиот дел од емисијава, во кој една од главните ставки во усвоениот документ, а побарање особено на Кина, е дека мора да се изгради свет на стрикно почитување на меѓународното право кое се заснова на овие, што ви реков, темелни документи. Сите договори во кои ви одзимале на Кина и одзимаа делови од територија.